Со 10.000 парчиња рибен материјал краб се збогати Калиманското езеро. 200.000 денари обезбеди општина Македонска Каменица за Риболовното здружение Шаран, согласно програмата за поддршка на невладините организации, средства кои беа искористени за обезбедувањето на рибниот материјал. Согласно таа програма, во оваа година се обезбедени 200.000 денари, кои што се одобрени со одлука на Совет за порибување, како и за организирање на купот во риболов. Денес, заедно со претставници од Риболовното друштво, но и од Инспекторатот за земјоделие, учествуваме на порибувањето во Калиманското езеро. Мислам дека овие активности кои што ги спроведуваме од претходните години и оваа година, што се надевам дека ќе продолжи во иднина, се од огромно значење за сите оние од општина Македонска Каменица, и пошироко, кои што имаат љубов кој овој спорт, кон риболовството. Се надеваме дека Риболовното друштво, значи, ќе направи се за да биде заштитено во периодот од годината кога тоа треба да биде заштитено и да створиме едни добри услови за развој на овој спортски туризам во општина Македонска Каменица. Збогатувањето на рибниот фонд во езерото пак ќе резултира со зголемување на бројот на спортско-рекреативните риболовци на брегот на Калиманското езеро. Порибувањето го извршивме баш во овој период, бидејќи моментално трае забраната за риболов, која што е од 4 мај па се до 5 јуни. Оваа година имаме зголемување, значи, на членството и продажба на годишни дозволи и се надеваме дека ова ќе допринесе за уште поголем број на дозволи и посетеност на нашето езеро. Новиот подмладок на краб е во одлична здравствена состојба и порибувањето е извршено успешно, без смртност кај младите примероци, истакна државниот инспектор за земјоделство. Порибителниот материјал е во одлична здравствена состојба. Порибено е со една извонредна количина од 377 килограми. Рибата одлично се прилагодува во водите на езерото и се надевам дека риболовците ќе бидат уредни и нема овие денови да доаѓаат на езерото да ја ловат оваа риба, бидејќи треба време да се прилагоди. Риболовното здружение Шаран од Македонска Каменица во моментов има над 150 членови, од кои се бара уредно да ги почитуваат условите за риболов во Калиманското езеро.